Петър Багоевски, македонски концепт, секогаш инспиративен за разговор и покресителни случувања кои што ги има на личен план, ако можем така да кажем, апропо... Лично сте, политички. Сега сте... Во откаст, така не знам како функционира, видеќи ги... Види, знаете што е интересно за јавноста во тој дел? Обвинувањето дека е споделен линк. А знаете ли што има во еден од тие линкови споделени на моја страна? За руско влијание во Македонија? Добро. Пред две години, 2020-2021 година, дека во Битола се спремава клуб Ванчо Михайлов и дека руското влијание во Македонија подготвува провокации. Јас сум за тоа избркан на работа, затоа што го кажува сега и Ковачевски и Петков, а сега сите плукаат по Ванчо Михайлов клубот, нешто што јас уште лани сум го кажал. Така вака да еден вовет, еден вовет во емисијата. Сакате да кажете дека вас ве бркаат од работа, Министерство за одбрана, заради ова сега што говорите? Да, споделени линкови сте... за руското влијание, споделен линк за руското влијание во Македонија, ага. И во политиката, преку Бугарија и во МПЦ. И тоа почна со поставки дисциплински или да, да, или директен да. Отказ? Со партиски суд. Вработени собираш од кабинет во Министерството, крајава два прста, вика ти си крив, виновен. Знаеш, она од време на комунизмот. Да, но се тоа го немаше ниту за време на груевизмот. Но се предпоставам дека сте во некои судски постапки сега, дека не се откажува. Но мене беше интересно за денеска за јавността, не толку тој момент, колку беше моментот дека станува збор за руско влијание поврзано во врска со клубот Ванчо Михайлов, за кој сега Македонија од некни е згрозена и дигната на нозе. А никој не слушал веројатно што сум говорил пред две години или повеќе. Богоевски, како би реагирале сега јавности во Македонија и во Бугарија, ако ја пуштам да кажеме Азис и Глорија, не сме безгрешни? Да пуштам спот сега, например. Па... Не... Како би го продолкувале? Песната е доста певлива и може да изиграме норм. Вака, не. Дали ќе го доживеат како провокација? Како би го доживеат? Азис е олицетворение на модерна Бугарија, Глорија е исклучително убава жена, така да верам, не се допадне. Текстот на песната е не сме безгрешни, но сме вистински во конотацијата. Ја мислам дека се грешни. Моето тврдење, кое го докажувам, и за тоа имам додуша и кривична пријава и во Бугарија, не само во Македонија. Ако, нормално е тоа. Нормално е човек кога крши лед, нормално е да го судат секаде. И јас сум погласен тоа да го издржам. Зошто? Бидејќи јас упорно тврдам дека Бугарија има една од најфалсификаните истории од сите светски нации, сите држави. Тие фалсификати се правени последниот век. Генерално, од времето на комунизмот, режимот на Тодор Живков, во вила Бојана во Софија, под будно око на Божидар Димитров и фалсификувани се ни за право се сокриени или уништени документи. Секаде кај што стои македонец, македонски идентитет, јазик и слично е сменето со словенски или словени. Подметнато е бугарин или български јазик и слично. И фалсификувани се најмногу спомените на револуционерите, делото нивни, но и онај приватен живот, каде што се гледа она македонска интима, пример на Гоце Делчев. Интимата на Гоце Делчев, она што е македонското во него. Разговорите со неговите најблиски пријатели, соборци, другари, соученици, сведоштвата нивни и така натака, тоа сето е поминато низ едно перење во вила Бојана и денес се продаваат како екзактни податоци, како докажани вистини, врз база на кој се гради митот за целосниот бугарски карактер на Македонија и македонците, визави одна што после тоа го уништиле, односно не асимилирале србите со Тито и од нас произвеле преку ноќ македонци, што е далеко од историската вистина и реалност и нешто што на мене ми е порив и мотив да докажам дека не е така и во таа смисла трпам последици лични и нормално е да ги издржам и да обстојам во таа битка. Ванчо Михайлов, културниот дом, е провокација центар за вас? Ванчо Михайлов... Отворањето на културниот центар, прво потоа ќе говорам за Ванчо Михайлов. Прво тоа не е културен центар, туку е едно смешно клубче.
на едни дечки, ни луѓе кои не сакам лично да навредувам никого, се трудат во животот да најдат место под сонцето во Македонија. Тоа место го најдоа под капата на секретарката на Ванчо Михајлов, Вида Боева. Добро. Обезбедени беа одредени количини левови и се направи што се направи, но тие момчиња воопшто не знаат што прават во моментов против македонско-бугарското пријателство. Обратно, тој клуб е осмислен од структурите која испратија Вида Боева во Рим да го чува Ванчо Михајлов до неговата смрт. Денот кога Ванчо Михајлов починал во Рим, Боева се јавува на Добре Величковски, началник на македонската удба, и јавуваат со зборовите со овој е завршено. И таа личност е мајка и творец на клубчето Ванчо Михајлов, инаку кума на господинот Красимир Каркачаров. Тие структури кои Иван Михајлов последните децении го чува под будното око и го нарача она интервју што сите денес го гледаат од 89-90 година. Не е јасно кога е, не е јасно кога е точно снимено. Пошто се кријат и дел спомените на Ванчо Михајлов од неговата биографија која лично ја пишува, но реалниот дел не е прикажан. Последниот том некој тврди дека го откупил господинот Груевски Никола од Вида Боева за сериозна сума на пари. Кој Никола Груевски? Премиерот на Република Македонија, екс господинот кој избега во Будимпешта. Тој Никола Груевски. Меѓутоа, не се збунувајте, ова е сериозно и, не, и стојам за ова. Чудно за тоа. Значи, последниот том не е објавен. Тврда дека ќе се објави, дека е пронајден, не е пронајден, дека е откупен, како и да е. Сите тие информации се во рамки на таа игра да се одржува постојано војна меѓу Македонија и Бугарија, за да се спречи Европска унија се прошири на Балканот, односно Македонија да успее како држава и ние да влеземе во ЕУ и да си се развиваме како една нормална, самостојна, слободна Македонија на македонците и ние македонците да почнеме да вложуваме во нашиот народ, во нашата сиромаштија и беда и во нашето образование, бидејќи намерно ги чуваат нашиот народ сиромав, беден и необразован, за да го толчат и да го молзат. Тие се тие истите структури кој го направија клубот Ванчо Михајлов во Битола. Ова теза ја слушам се почесто. Не е теза, него е... Апропо нашиот народ, тека намерно се ништи во смисла образовно, бидејќи е лесно за манипулација. И во вашиот Facebook статус исто така предизвикавте сериозни реакции. Ванчо Михајлов не е светец, ама е македонски, а не бугарски лик, припадник на така наречените бугарски македонци. Во 34-та се обидува да ја отцепи Пиринска Македонија од Бугарија. Во 34-та се обидува го убива српскиот југословенски крал Александар, се обидува да ја отцепи Вардарска Македонија од Југославија. До 34-та ќе треба да одам бел по дел за да не можеме ги објасниме со ред. До 34-та убива стотици српски мачители, убици на македонски жени и деца из Вардарска Македонија. Во 34-та се обидува во Софија да објасни што е тоа македонски бугарин кој всушност не е бугарин, туку нешто како бугаро-македонец. До 34-та година потпишал договор со албанците Хасан Приштина за гранична линија помеѓу Албанија и Македонија. Планот бил создавање на независна Македонија во современа нација македонци во која има различни етнички групи, вклучително и спорните до денес бугарски македонци. Сето тоа со помош на Германија, Италија и Турција да се обединат Вардар, Пирин и да се започне со акции во Еги. Има уште. Видете, вака се, значи има неколку... Треба да знаете една работа за создавањето на македонската современа историографија. Услови за создавање на наша автентична историографија се создадува после ослободувањето во Втората светска војна. Добро, 45-та. Во тоа сите наши автори кои пишуваа на македонски јазик, за македонски јазик и за македонска историја, или беа убиени или прогонети од Македонија. Прво, турците забранувале користење терминот македонци и македонија. Грците дигнале цело востание во Атина, која дознале дека се направила
на Леринскиот конгрес на ВМРО се направила комисија јазична за создавање кодификација на македонски јазик во Битола. Тоа е нешто пред, мисли чин, албанскиот јазик. Не ме знаете за збор. Бугарите уплав имали од создавање на таа македонска, тој македонски сепаратизам и таа македонска автентичност. Убиле стотици македонски дејци, меѓу кои и Тодор Александров, за таа негова желба да се истакне Македонија на македонците. Ванчо Михайлов губил Тодор Александров? Тоа се само анализи, се уште не е констатирано во кој дел, но бидејќи Ванчо Михайлов бил дел од акцијата за ликвидација на сите просоветски елементи во Бугарија и во Југославија, односно на територијата на Македонија, бидејќи Тодор Александров подпишал со Советите Мајски манифест, веројатно е по нарачка на бугарската влада и Бугарија е убиен Тодор Александров и до ден денеска нема гроб човекот. А на Јане Сандански, кој ние го сметаме за многу јак македонец и го плукаме најмногу Тодор Александров, испаѓат дека Бугарија му направи најубав гроб на Александр, на Јане Сандански, а на Тодор му остави дупка. Добро, па така да, направивме така кисела да вода споменик. Треба работите да гледаме малце пошироко и да се бориме за нашата македонска наука. Добро, да прашам. Ванчо, како се создаде македонската историографија? Клучен момент. Ни помогна многу хрватите и донесени беа низа професори, дисиденти од Хрватска да пишуваат во Македонија и работеа на Скопски универзитет. И се создаде, како што се создаде тој македонски историски наратив, кој беше во полза и во услуга на југословенската кауза. Легитимно, не спорам. Тито си се борил да ја зацврсти Југославија. Во тој наратив беа сокривани српските злосторства против македонците, македонските злосторства против србите, Тимочко да останија, имаме убиено и илјадници Срби, под Тодор Александров команда во Прва светска војна. И тоа се да не помират македонците и Срби, да направат пријатели, да се заборави лошото. Тоа е целта на тој наратив. Е тука Ванчо Михайлов си го однесе во тој наратив. Бидејќи он беше ликвидатор на српските ликвидатори, на српските убици, мачители, на македонски жени и деца, да не ви кажувам детали за тие злосторства врз македонските жени, кој сам ги пишува во спомените Жика Лазич, српскиот бан или владетел на Јужна Бановина или на Македонија. Жените биле силовани и после силовање во нивните вагини биле ставани вжештено железо. Македонски деца, кои ги паселе говедата околу македонските села, биле убивани со бајонети од српските војници и оставани да скапуваат по ливадите и не му било давано да бидат погребувани од нивните родители. Бидејќи тоа го правеле Србите, ВМРО на Ванчо Михайлов правило одмазди на тоа. Кога ќе се направило злосторство во Пехчево, например, они знаеле кои се единиците на Српската армија кои оперираат или жандармерија кои оперираат на таа територија, следствено на тоа, токму тие ги направиле злосторството врз децата во Пехчево. Ванчо Михайлов организирал убиства, атентати и терористички акции, со кои се ги одмаздува македонските жени и деца и убиства, меѓу кои е убиено неговото семејство, брат, татко и комплетно све. Сега југословенската наука тогашна, или македонската наратив, ради ова Ванчо Михайлов го ставија на пиедесталот на срамот и лудилото. Добро, дали е фашист? Ванчо Михайлов, вака се, малце е непријатно тоа прашање, ќе ви кажам зошто. Па не бил или не бил, сега малце е непријатно, да како Каракачанов да рече, сега видете, ние бевме администратори. Ванчо Михайлов е македонски деец, лидер на македонското ВМРО. Ако го направиме лидерот на ВМРО фашист, значи ВМРО е фашистичка организација. Тоа ќе имаме сериозен проблем да се објасниме, ќе спаниме ние фашисти, а не бугарите. Дај да намалиме малце со тоа кои се фашисти, кои не се фашисти. Сега ние молиме в уста на бугариве, ќе докажат дека ние сме фашистите, а не бугарите. Полеката малку. Ванчо Михайлов е десното криво на ВМРО, кој е барало шанса за независна Македонија на македонците во Германија, во Италија и во Турција. Во Австро-Унгарија, пред тоа, после тоа во Австрија само, после распадот, нели, и трагедијата после Прва светска војна. Додека по левото криво на ВМРО барало шанса кај Советите, кај Сталин. И сега и двете страни се бореле за истото. Значи имаш независна Македонија на македонците,
кој ќе ни помогни? Болшевизмот или нацизмот? Добро, како се декларирала Ванча Михајлов? Ќе ви го кажам тоа после. Кој ќе узне, значи, и двете страни се бодат заеднички. Меѓутоа, проблемот е што бугарскиот двор и српскиот двор предизвикувал братоубиства меѓу нив. Ги мотивирал, ги плаќал тие братоубиства да се убиваат меѓусебно македонците за да не дојдат до една заедничка кауза, небитно преку кој центар светски, ќе дојдеме до независна Македонија. Така се изубиле меѓу себе, Ванчо ликвидирал левичари, тие десничари, и тоа е една катастрофа, и затоа Ванчо е осуден од македонците како крвник на македонците. Стоп малко само, памтите ја мислата. Што бил Ванчо по националност? Не. Ќе ве прашам и тоа. Почнувате во емисијава дека преку руска агенда или пропаганда најавувате пред година и пол дека ќе има провокација отварање на бугарски клуб Ванчо Михајлов. Да. Сега видите, по полека малку, Ванчо Михајлов се борел за македонците. Ликот на Ванчо Михајлов, што како се декларира? Ликот на Ванчо Михајлов е веќе 50 години користен од руската пропаганда за создавање на проблеми меѓу Југославија и Бугарија. Одговорете, како се декларира? Ајде, оди ми Тито, за што не интересира. Речи Тито се скарал со русите 48 година. Да, со Сталин тоа, не и, како и русите, за кого си, за Тито или за Сталин? Така е, и русите му го воскреснуваат неговиот другар, пријател Ванчо Михајлов. Бидејќи Тито и Ванчо Михајлов 45-та година подпишале договор. Не лично Тито, негов човек во Истанбул. И Ванчо Михајлов добива заштита од Југославија и под југословенска заштита и заштита на УДБА он живее во Рим до неговата смрт 1990 година. Тоа го говореше и професорот. Ако сака како Анте Павелички го Русите за да направат Турција, па во Полска, па да, во меѓутоа во... имало, меѓутоа Тито си терал своја политика со Бугарија без Сталин, со Ѓорѓи Димитров. А Ѓорѓи Димитров по сила на хиерархијата му бил шеф на Сталин како лидер на коминтерната, нели? Сталин како што бил таков, како што дал Господ суетен и болен, за нели го уништуваат Ѓорѓи Димитров, го носат под трчкото Тошо Живков или Тодор Живков, и за да успеат да направат кавга меѓу Југославија и Бугарија, му го воскреснуваат Ванчо Михајлов во пропагандата. До ден денеска. Како е деклариран Ванчо Михајлов? Донекли во Битола го направија истото што го прават последниве 70 години. И Кирчо Петков, бугарскиот премиер, европски, амерички, Харварец, чуда, вакви такви, не слушаше, му кажавме, му се јавивме, да кога? Не оди на руски терен. Кога му се јавите? Па три дена пред да оди во Македонија. Со тој рускиот хеликоптер да лета на друго место, не во Македонија. И што ви одговори? Дека сакаат патриотската агенда, таа агенда на македонските бугари, да му ја киднапираат ВМРО СМД, Каракачанов, Захариева и луѓето од националисти против Европската иднина на Македонија, и дека он мора да дојде тука за да ги спречи во таа намера. Во ред, господине Петков. Ама ти кога дојде во Битола, можеше да каже следново. Јас во име на Бугарија и бугарскиот народ, како бугарин, се извинувам за сите злосторства, извршени од бугарската униформа врз македонците. Тој со тоа ќе направеше таква нуклеарна бомба експлозија во Битола, ќе сменеше текот на историјата, ќе испанеше вистински хардварец на Балканов, вистински европјанин на Балканот, и ќе беше балканскиот Зеленски. Лидерот на лидерот на новиот европски Балкан. Каков Зеленски? Тој наместо тоа дојде во Битола, кажа нешто што му напишале таму за гревота, никој не го цитираше Кирчо, сите кажаа што кажала Јотова во Охрид, сите кажаа што кажала Катерина, и господелија господинот Каракачанов кај што кажа: ако не сте бугари, оган да ве изгори. Тоа се на Ванчо Михајлов зборови. Така. Така? Така, да. Македонија, не сте бугари, Македонија без и бугари. И тоа е оган да е гори. Оган да е гори. И тоа е до тој дел. Е, сега одиме во епизодата Ванчо Михајлов. Како се декларира Ванчо Михајлов? Ванчо Михајлов е истото што денес имаме проблем во Македонија да ги разбереме луѓево, што трчкаат по земјава, даваат бугарски песоши и себе си се сметаат за некакви македонски бугари. Јас ги нарекувам по мојата
помето поимање на нациите, на граѓанска нација, аз ги нарекувам бугарски македонци. Бе, какви се тие македонски бугари? Или си бугарин, или си македонец? Тоа е исто како македонските американци. Што е? Кажете ми. О, сега, или си македонец, или си американец. Што е Джордж Вашингтон, кажете ми? Англичанец или американец? Сега можеме ние да носиме до абсурд. Што е Стојан Христов? Македонец или американец? Тој е македонски американец, изјаслово. Вика, јас сум македонски американец. Тоа значи дека он, македонската култура ја чувствува за своја, семејна. Се чувствува културолошки македонец. Ама, не можете но така он е по идентитет, по државјанство, американец. Ама и Каракачанов ги чувствува песните македонски за него, Ванчо за своја. Михајлов, Ванчо Михајлов ја знае и целосно ја почитува македонската култура и потекло од Македонија и све. Меѓутоа, он по државјанство и по действување е бугарски државјанин и бугарин. Во тој и се борел за... Меѓутоа, такви се и илјадници како него. Добро, окей, еве се ние не можеме на бугарите да ги дадеме поклон. Не можеме ВМРО да му дадеме поклон. Не, го даме Ванчо, не можеме и илјадници, луѓе, имаме преку 40 илјади припадници на Ванчо Михајловистичкото ВМРО во Македонија. Семејства до ден денеска се из Македонија. Илјадници се. Бугарски еве да се согласам, не Дело можеме нив... да го воскреснуваме Ванчо Михајлов. Ами како воскреснување никој не воскреснуваме? Па што правите? Тој умре, Бог да го прости, не Исус Христос кој ќе го воскресни. Само Исус воскресна, точка тука. Ама што правиме во моментот? Треба да го решиме. Семе убедувате дека Ванчо Михајлов бил многу не. Не. Сакам да ве убедам да престанеме да одиме по паметот на русите, да престанеме да го негуваме југословенскиот наратив, да создадеме автентичен македонски наратив, кој нема да биде добра. Во судир ниту со Србија, ниту со Бугарија, ниту со Грција, ниту со Албанија, ниту со Косово, а ќе ни создаде една прекрасна македонска приказна, која ќе ни биде темел на државност. И како е возможно тоа? Многу лесно и едноставно ни оставиле нашите предци чуда, документација, ставови, кој? Мислења, кој? Све. Треба да, треба да си седниме, да си го спотниме гзето, ми простите, да си ја сработиме домашната задача, да го затвориме бугарското прашање во Македонија и да продолжиме кон Европа, да не ги исполнуваме болшевичките соништа на Москва, да ја уништат Македонија во 2023 година, в година, при решавање на косовското прашање. Косовското прашање требаше да се реши 2021 година, беше одложено поради бугарското вето за годинава, поради војната со Украина се одложи за година. Русите инсистираат Македонија да биде јаболко на цепење за поделба, за да се реши косовското прашање. Ние, ако продолжиме вака, како ќе се понашаме, штитејќи туѓи бели дворови, ќе дадеме Македонија да ни ја поделат и распарчат, и да ни ја уништат државноста за која е платена тони крв. Дајте да си направиме ние нашето македонското и да си ја спасиме државата, односно не само да ја спасиме. Дајте да го издигнеме нашиот дух македонски добро, на високо ниво. Да, еве што треба да правиме со културниот клуб и да ја победиме таа бугарска добро, пропаганда. Што треба да правиме со ова пропаганда, провокација? Бугарското е... бугарското клубче Ванчо Михајлов. А вие Михайлов... сакате да го игнорираме, дека не постои, така? Не, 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 тоа е смешно, не само што не постои, тоа е смешно. Бугарите ќе го искористат за следново. Кога господинот Ковачевски и господинот Османи ќе потпишат сега со бугарите, ако му дозволат на Кирчо. Кирчо е согласен, ама не му даваат неговите. Кога ќе потпишат... Барем нивото, знаеш, за да се да, господинот луѓо, Петков. Петков. Да, да премиерот Петков. Јас ве разбирам, но за луѓето да, да разбирам. Господинот Петков, се извинувам. Кога ќе потпишат начин на решавање на ова, во кој смисол? Бугарија го симнува ветото со тоа што бугарските барања и позиции влегуваат во европската агенда. Стануваат европски барања и позиции. Тоа е национално предавство на Македонија, веднаш на старт, прават Ковачевски и Османи. После тоа, почнуваме преговори со ЕУ, а то не е влез во ЕУ, ништо не е тоа. Турција има 35 години преговори со ЕУ. Не знаеме, не ни сакаат веќе. Прво поглавје по старо, по ново кластер, кој ќе се отвори да се преговара со ЕУ, ќе биде владење на правото така, и човековите права и слободи. Да, и медиум. Значи, не во јуни, јули, во август ќе го менуваме уставот, ќе ставиме бугари во уставот. Но бугарите на тоа не им е крајната цел. Оние момчиња од Битола да ги стави во устав. Тоа е смешно. Добре. Ако мислите дека бугарската државна и научна мисла
до тука му се амбиции. Апсолутно не мислам. Тоа е смешно. Само не јас се плашам дека после Бугарија и други ќе пројават амбиции. Јас тоа сакав да ви го кажам. Точно само. Така. А сега вие го ние сега не можеме да дозволам да го величиме ние Михајло Ванчо Михајло. Не го величиме Ванчо. Не им го даваме на Бугарите да не го употребат за да слушаат Македонија. Тоа е друга теза. Е, па тоа е мојата теза. Зато што тој е човекот кој што вели македонците да се го веда. Вака Мишко. Македонците да се го веда или не се? Јас цитирав вчера на социјални мрежи едно од еден даскал школа. Ние македонците туѓо нечиме, своето не го даваме. Дали е лош, дали е арен, ние имаме во Македонија и се раѓаат и арни деца и лоши деца. Сите се наши македонски. Ние не може лошиве да ги даваме по комши. Твоје се, домашно се. Така и со историјата, и со нацијата. Дали е некој арен или лош, тој се наш македонски. Ние ќе се справиме со него и со неговото право, со неговото наследство. Тој не може да даваме по комшиве, по Србија, по Бугарија, по Грција, по не знам каде. Доста дававме, многу дадовме, но остана ништо за македонци и Македонија. Па и лош. Па и лош. Значи, доста дававме. А кога ќе дојде моментот Бугарија да внесе Бугари во Устав, они очекува да се чуди, да се случи чудо во Македонија, тоа е процес на ребугаризација на македонците, односно осознавање или будење на бугарското чувство за македонците. Кога ќе се измени уставот, утре сите ќе станеме и ќе се прочувствуваме како... Како што Тито не разбуди како македонци преку ноќ, така сега Радев ќе не разбуди како бугари преку ноќ. Кога ќе поминат 2-3 години, кога ќе видат дека е работата очај, дека ниту еден не станал бугарин, македонец, дека клубчето во Битово останало празно, само таму што трчињата се шетали нешто правеле, ќе се случи повторно бугарско вето за Македонија. Но овој пат ќе биде трагично за Македонија. Зошто? Ние веќе сме прифатиле со подпис на Ковачевски и Османи бугарските барања да станат европски барања. Како што грчките во времето станаа барања на НАТО, ако се сеќавате. Добро. Со тоа што се ние согласиле, веќе нема Бугарија да бара под поимот европеизација се подразбира ребугаризација, туку веќе Европа ќе бара под поемот европеизација да подразбира ребугаризација. Бидејќи ние сме се подпишале на тоа и ние со тоа сме се согласили. Добро, истото го направи и Хрватска и Словенија. Не, не, ништо не направи Хрватска. Како не направи, ова е трагедија за Македонија, ова е национално предаство на Македонија, македонците и никогаш нема да влеземе во ЕУ, а ќе се уништиме и државата и нацијата. Затоа апелирам до господинот Ковачевски, он е премиер. Стаен, знаеме како е Стаен, господин Заев сакаше да остане другарво. Апелирам. Не се согласувам. Господинот премиер Ковачевски не ја разбира работава. Аналфабетиот работава. Ма не треба да ја разбира Ковачевски, кога ќе стигне пред друга, треба да достави до историчен на крајот. Дајте да отвориме простор. Да изградиме автентичен македонски наратив. Автентична македонска кауза. Автентичен македонски компромис во македонското општество. Да ги создадеме визијата за македонците, кај ги гледаме во 2300-та година, па да почнеме да ги затвараме овие работи. Тоа не мора да вреди многу долго. Ова може да завршиме за месец дена. Не, ова може да заврши за месец дена, ако се гаде. Но никако, како слепа кучка, слепи кучиња да родиме, ова што се случува со Бугарија, ќе уништи државноста на Македонија. Добро, според вас, Бугарија, само ше на реченицата мова. Добро. Бугарија во меморандумот, чиј прилог го е ставија нивната рамкова позиција и го доставија до сите европски метрополи, до сите европски земји, јасно и недвосмислено изрази волја за уништување на македонската државност. Од тоа што јас му објавив војна на Бугарија, нели? Во наводници. За прв пат Бугарија се покажа лицето и покрај сите прикази за братство, пријателство и добрососедство, со тој меморандум Бугарија недвосмислено изрази желба да ја сруши современата македонска држава, оваа денешна, во која ние живееме, како враг, како непријател на българштината во светот. Со тоа веќе ние со бугарите се враќаме на позиции на 42-та година, 43-та година. Добро. Односно се наоѓаме на позиции да пукаме меѓу себе. Добро. Ако бевме во Русија, ќе бевме како со Украина. Ќе се пукавме со бугарите. Кажете ми што треба да направиме. Бидејќи сме во Европа или во Балкан, бугарите не се како што се Русија јаки, не се пукаме. Но сите тези на Путин уште пострашно против Украина се од тези на Радев против Македонија. Што треба да направиме? Бидејќи треба да завршам. Кажа што треба да направиме. Добро. Го споменавте Македонска кауза
од која нема да отстапи ниту еден македонски човек. Дали нашето водство, овде мислам и на опозиција и на власт, се луѓе кои што се инсталирани од одредени, нели постојано тие теории на заговор, служби кај нас, едниот го поставува овој, тој треба да расчисти со овие служби, овој да расчисти со други служби и така натаму. Има ли сила, има ли волја, има ли политичка елита која може да се спортистеви на се ова што вие го говоривте, а поприлично... Тие што ја контролира држава во старата служба, не ни дозволуваат вафите како мене да излеземе на педестал, одосно да го наметнеме овој став. Се плаша дека ќе изгубат контролата врз Македонија. Тоа се некаде околу 10 фамилии, кои беа семејни фамилии на комунистичкиот македонски диктатор Лазар Колишевски. Ја не им објавувам војна денеска, него само сакам да апелирам да не се плашат од Македонија надвор од Југославија. Нека не се плашат. Македонија постоела и пред Југославија. Македонската мисла и кауза си е автентична, изворна, историски потврдена. Македонската култура и етнос е исто така. Нема потреба овие фамилии да се плашат дека надвор од југословенската контрола ќе изгубат контрола или нема постоја Македонија. Не. Ќе постоја Македонија и нема потреба да инсистираат на враќање на Југобалкан во Македонија. Добро. Туку и да не се плашат од Европска Унија. Знам дека не ќе може да прават криминал кој што прават денес. Знам дека не ќе може да го молзат овој народ кој што го молзат денес. Пошто во Европа нема би така дозволено. Но нека покажат малце емпатија кој својот народ. Доста го молзеа и доста го мачеа македонскиот народ 80 кусур години. Затоа имаме сериозен проблем и со бугарите, кои пак сакаат пауката на овие што сега ги кажав, да им ја земат, не за арното на македонците, туку тие да продолжат да го молзат и да го мачат македонскиот народ, како што прават овие денес. И тоа е многу, вака искрено мене кажано, поискрено да ова центарот треба да остане или да се затвори? Да кажам на македонците што не треба. Клубот треба да остане или да се затвори? Клубот Ванчо Михајлов во Битола треба да се смее. Како да се смее? Да му се смееме, да ги гледаме, да им се смееме шо прават русиве. Кој ми е нивото? Пуштаат по некој рубља, по некој левче и треба да им се смееме. Не да ги затвараме, не да ги мотивираме, да им се смееме. Не сакам да се го спуштам нивото, да објаснувам за личното поведение на ликовите кои не го имаат клубчето. Тие антически българи на Рубен Радев, кои до некој беа антички македонци, сега стана бугари по професија. Мислам дека во моментов не сум сигурен, но мислам дека не се ни свесни колку се употребени или ако се свесни, па тоа не ги вади од одговорноста. Бидејќи па за многу ситно се продали, а ние во историјата имавме во Крушево еден таков, моите дедовци го знаеле, нели нормално, сите го шевчани, сме го викале Таќу Вале Кодошот. Тој на турците ги кодошил нашиве. И такви Таќу Вале во Македонија имало и ќе има. Ги имаме во секаде, во институции секаде и тоа е македонска проклетија да си патиме од такви Таќу Валевци. Но ајде да најдеме сила да го затвориме бугарското прашање во Македонија и Македонија да влезе во ЕУ. Реков ја секогаш инспиративен и провокативен за разговор. Благодарам што бевте гостин во Студио 10. Благодарам на погода. Петар Богоевски, македонски концепт, провокативен, па и инспиративен за интервју, како и секогаш. Со него го завршуваме ово издание на Студио 10.